Пред само неколку минути заврши канонизацијата на Мајка Тереза, што значи беше прогласена Мајка Тереза за светица. Драго ни е што нашата сограѓанка, граѓани на Република Македонија, денеска веќе светица Мајка Тереза, символ на милосрдието, хуманоста, солидарноста, представува пример како треба да се помага на луѓето, без разлика на нивните различности, без разлика на било какви поделби, етнички, религиски, национални или слично. Помагањето не прави пред Бога почесни, подобри, а секако и сите нас во душата ни е потопло. Верувам дека овој символ на хуманоста, на солидарноста, на милосрдието, кој што е предзнакот на светицата Мајка Тереза, ќе не следи сите нас исправени пред многу важни моменти во Република Македонија. Испраќаме порака на обединување, на меѓусебно помагање, помагање на сите заедно, без разлика кој на која вера припаѓа, на која етничка припадност припаѓа, или без разлика дали е сиромашен, богат или било како во Македонија. Да не вистина денешниот ден е прекрасен ден и за Република Македонија. Јас верувам дека духот и делото на Мајка Тереза ќе го следиме сите.